Министерот за транспорт и врски Благој Бочварски денеска се вакцинираше во вакциналниот пункт во Штип. Како и сите останати граѓани, чекаше да дојде неговиот ред за да седне на столче за вакцина. Тој ја прими првата доза од кинеската вакцина Синофарм, истакнувајќи дека ова е добро и за него, но значи и заштита на населението. Денес го остварив моето граѓанско право и должност и обврска да бидам овде во Штип на пунктот за вакцинација, за да со цел ја извршам оваа должност за моето здравје и за здравјето на сите близки. Би сакал да ја упатам пораката до сите граѓани на Република Северна Македонија дека ова е многу значаен процес, процесот на имунизација, кој што е единствениот начин да ја победиме пандемијата предизвикана од COVID-19, имајќи во предвид дека повеќе од една година имаме страшни последици и здравствени, секако и последици од сите други обштествени аспекти. Токму поради ова, денес јас бев овде на пунктот во Штип и сакам да ги повикам сите граѓани да се пријават на апликацијата и да го остварат своето право, својата должност и својата обврска за личното здравје и за секако колективното здравје. Бочварски во оваа прилика истакна дека вакцинацијата во државата се одвива во најдобар ред. Во меѓувреме во салата Јордан Мијалков во Штип се вакцинираат граѓани над 68 години кои имаат закажано термин преку вакцинација.мк, а од вчера започна вакцинација и на вработените во приватниот сектор и хронично болните граѓани. Имунизацијата се спроведува во една смена колку што работи вакциналниот пункт.